Tu se spremame odlično, ima dosta igrača što fala, tamo to ne jedan izgovor, ide me kako i do svega u Armenija da pobedi me, iako ne zavisi se od nas, sepak ima jedna mala šansa i ta je mala šansa kje ja brka me do kraja. Treba da očekuvame dosta borba, treba da bidem je pametni, malku što se vika iskusni, dosta mlada reprezentacija sme. Ама треба да покажеме жар на терен, едноставно дека сакаме да победиме, пошто никад ништо не се знае, може и Романија да сгреши, така да со две победи да видиме ние тие што ќе одиме понатак. Мислам дека покажавме на овие надпревари дека можеме да играме со сите репрезентации, така да кидеме таму и ќе покажеме дека поише го сакаме тоа второ место од Терменија и од Романија.